Почитуван директоре, почитувани наставници и родители, драги правачиња, добар ден. Неделава го одбележуваме Светскиот ден на детето, а оваа година е под мотото Јас и светот околу мене. Детството е најубавиот период на човекот. Секое дете заслужува среќно и безгрижно детство, топол дом, облека, храна и право на образование. Детството е како сончев зрак што грее. Деца, птици разлетани, цвеќиња расцветани, снеголки разиграни. Детството е виножито во шарени бои. Срце малечко кое силна порака испраќа. Јас во овој модерен свет сакам љубов, смеа, радост, другарство, учење, игри и песни. Во контекст на ова, учениците од 4 и 5 оделение од Општинското основно училиште Свети Климент Охридски денес ќе се представат со пригодна програма со која свечено ќе биде одбележан приемот на првачињата во светската организација. Да ги проследиме. Да биде сонце! Ајде да се сакаме, зар не е добра желба во светот да нема делба? Човек со човек да се сака, човек на човек да си подаде рака, војакиот пред послабиот да не се прави важен, секој да е весел да нема човек тажен. Децата во светот да не знаат за тага, секој да се прашува што ли беше лага, зар е тешко да си чесен и да им мине живот лесен, зошто ни се кавги, злоби, болки, маки и тегови, кажете ми сега ајде, има ли од тоа фајде? Добро, ајде. Децата ве молат, со децата треба мило, што и да се случи. Не бидете толку строги кога помалку се учи. Со децата треба нежно, како топол сончев зрак, кога играта ги мами од утро па се до мрак. Со децата треба често вистината да се каже, па тогаш ќе биде лесно и не треба да се лаже. Со децата треба исто ко со другар или брат,
па детското срце чисто ќе поразе за цел спрат. Ми поси. Превачење по патот кон школото презад. Мравки в строй, не, тоа мравки не се по патот кон школото презад. Пчелки в рой, не, тоа не се, тоа пчелки не се по патот кон школото. Превачење вјасат на првите часови пред сите рафтасат. Правачи. Како сложни брачиња, фатени за рачиња. Кон школото брзат, весели правачиња. Носат ранец буквачи и насмевка цвеќе во новите тетрадки ке пишуваат веќе.
Штом си среќен плесни ти сорачиња. Штом си среќен плесни ти сорачиња. Штом си среќен ти со сите среќата споделија. Штом си среќен плесни ти сорачиња. Штом си среќен пукни ти со прстиња. Штом си среќен пукни ти со прстиња. Штом си среќен ти со сите среќата споделија. Штом си среќен пукни ти со прстиња. Штом си среќен пукни ти со ноđиња. Штом си среќен пукни ти со ноđиња. Штом си среќен ти со сите среќата споделија. Штом си среќен пукни ти со ноđиња. Штом си среќен ајде викни ти на глас. Штом си среќен ајде викни ти на глас. Штом си среќен ти со сите среќата споделија. Штом си среќен ајде викни ти на глас. Штом си среќен ајде повтори поред. Штом си среќен ајде повтори поред. Штом си среќен ти со сите среќата споделија. Штом си среќен ајде повтори поред. Деца од целиот свет, да се собереме деца од целиот свет, заедно да полетаме во заеднички ред. Црни, жолти и бели, сите да сме весели, песни да пееме и сите да се смееме. Слога, љубов и радост во нас да царува, секој со секого да другарува. Со деца поубав е светот. Ние сме деца брзи, палави и смешни, но нашите мисли се чисти и безгрешни. Сакаме детска да смеа, насекаде да се слуша и да ја гали сечија топла душа. Ние сме деца различни, а сепак исти и сите имаме потреби слични. Ние сме деца понекогаш, лути, бесни и тажни, но во животот на нашите родители ние сме им најважни. Дали може да гласаме?
Со буквара се дружиме, пееме, се играме и секој го знае, букварот е звезда која сија. Најличен е на свето, поличен е и од свето. Тој без друго е најчитан на свето. Ти, дете, имаш много права да живееш во слобода и мир, да си весел, да си здрав, да учиш и пееш, весело да се смееш. Секогаш гледај напред, гледај ја иднината, направи си ја убава судбината. Размислувај што сакаш прави, тоа е твое право. Другарче драго, добро ли си спало со мојата песна мила која што сон ти е свила? Добрината мила насекаде се ошила, низ детските срца во градини и садини. Најубава е кога се смее и соборна песна пее. Од другарството почит треба да се има, никогаш караници не сакам да има. Од срце им помага на другарите мои, сакам да сме сложни и љубов од другарството да блика. Од другарството да знаете, нема поубава слика. Имам едно другарче, Аце што се вика, и со четка ликови знае да слика. Имам една другарка, Лела се вика, секојаш од радост се смее и блика. Имам една другарка, Мала Мира се вика, има мало меченце која знае да слика. Ах, таа роза, градина мила што рози, што ја сакам дури од дивите кози. Ах, таа роза, што рози, некој нека ми каже каде има диви кози. Секому е потребен пријател, другар, за добро и за лошо, но понекогаш ни се случува да се чувствуваме осамени и да немаме со кого да си поиграме, прошетаме или да поразговараме за нешто што во моментот не мачи, ни тежи и сакаме да го споделиме. И нормално тогаш не обзема тага, се чувствуваме тажни, нерасположени. Но за се има лек, велат постарите, па така и за ова. Ако само се придржуваме до некои мали тајни на другарството, тогаш сигурно ќе имаме добри другари. За да бидеме добри другари, треба да ги знаеме тајните на другарството. Придржувајќи се до овие мали правила, полесно ќе запознаваме нови, но и ќе ги задржиме старите другари. Со другарите треба да минувате дел од своето слободно време. Да споделиме со нив некои нови идеи за играно и да ги слушаме што сакаат тие на нас да ни кажат. Забавувајте се, смејте се и потрудете се да не ви биде здодевно кога ќе бидете заедно. Бидете верни на својот другар, другарка и не ги споделувајте заедничките правила. Освен малите тајни на другарството, постои и бон тон на другарството. Тоа се правила на однесување што мора да ги знае секој вистински другар и пријател. Тие правила помагаат да бидеме уште подобри другари. Следете што има во музиката, филмот со таните и анимираните филми. И така секој пат ќе имате со кој да разговарате со своите другари. Внимавајте да не ви се случи само вие да зборувате, ами и другите да имаат можност да се искажат кога сте во друштво или нас. Внимателно изслушајте ги другарите кога ви зборуваат. Исто како што тие ве слушаат вас, така треба и вие да ги слушате нив. Многу е убаво да ги пофалите другарите кога ќе успеат во нешто. Радувајте се со нив кога ќе добијат кога ќе освојат некоја спортска награда или ќе добијат петка по некој предмет во училиште. Бидете пристојни. Потрудете се што почесто да ги користите 4 волшебни збора. Молам, благодарам, повели и извини.
најубаво нешто на свет. Тоа го краси светот како пчеличка флет. Секој прв понеделник од месец октомври, светски ден на детето е, запомнити. Секое дете е мило, во шаренило и убавени се свил. Секој дете треба да мама и тато да ги слуша. Секој дете се наоѓа во нивната душа. Песна за детето. Ние како најдобри другарчиња, песни сказни, поучни од нив си учиме. За мојот роден ден посакав јас да добијам книга најубава од вас. Читајте, деца, да бидете умни. В книгите наши ве прават мудри. Златна есен. Дојде есен златна, ситен дождец роси, надвор веќе почна ветер да не коси. Гроздето се бере и жолти дуњи зрели и во кујната на баба пиеме чајче врели. Прво пишување, кога станал првач, малечкиот миш. Почнал да пишува, почнал и да брише. Па скинал 3 страници од тетрадка бела, а згора и потрошил една гума цела. А потоа долго, едно утро цело, се чудел се смеел на своето дело. Не углед. Само што ми фалат уште 7 чуџиња. Мала сум, но јасно ми е дека личи ме. Секој ден ја гледам јас во сликовниците. Сите велат дека личам јас на Снежана. Само што ми фалат уште 7 чуџиња. Мала сум, но јасно ми е дека личи ме. Секој ден ја гледам јас во сликовниците. Огледал се, те молам кажи ми, кој е најубав на светот, дали знаеш ти? Огледал се, на уво шепни ми. За да станам дел од бајка, дај помогни ми. Огледал се, те молам кажи ми, кој е најубав на светот, дали знаеш ти? Огледал се, на уво шепни ми. За да станам дел од бајка, дај помогни ми. Сите велат дека личам јас на Снежана. Само да си имам прицел уште од малечка. Ако ама јас ке станам брзо голема, добра сум и те сум среќна како Снежана. Огледал се, те молам кажи ми, кој е најубав на светот, дали знаеш ти? Огледал се, на уво шепни ми. За да станам дел од бајка, дај помогни
Децата имаат право да направат грешки и обврска да учат од нивните грешки. Децата имаат право на соодветна медицинска заштита и обврска да се грижат за себе. Децата имаат право да бидат сакани и почитувани и обврска да ги сакаат и почитуваат и другите. Децата имаат право да се образуваат и обврска да учат толку колку што можат и да им помагаат на останатите во учењето. Децата имаат право да бидат заштитени од конфликти, насилство, експлоатација и неглижа и обврска да не се малтретираат и повредуваат меѓу себе. Децата имаат право на слобода на мислење и на вероисповед и обврска да ги почитуваат мислењето на другите и нивната вероисповед. Децата имаат право да бидат изслушани и обврска да ги слушаат другите. Децата имаат право на посебна нега кога имаат посебни потреби и обврска да бидат најдобри и тоа можат. Децата имаат право на чиста околина, во домот, во градинката или кај и да се, и обврска да се грижат за нивната околина. Децата имаат право на одмор, на игра и да бидат дел од многу активности и обврска да вклучат секого во нивните игри и активности. Децата имаат право на здрава исхрана и обврска да не ја растураат храната. Сега следува свеченото заветување. Драги правачиња, јас ќе го читам заветот, а вие повторувајте по мене. Во овој момент ветувам на сиот глас дека моите наставници ќе ги почитувам јас. Секоја задача ќе се обидам. Со леснотија да ја решам. Но ве молам простете. Ако некогаш грешам. Во овој момент давам чесен татковински збор ќе се дружам со другарчињата во училишниот двор. Среќно правачиња. А сега следува игри во кои ќе учествуваат учениците од 5-то одделение.